Почитувани граѓани, почитувани кандидати за советници, почитувани роднини и пријатели, добро вечер. Кавадарци влегува во нова ера. Да и посакаме добродојде на новата ера. Да го пречекаме со расширени раци новиот живот во Македонија. Се радувам и огромна ми е честа што ве гледам во оваков број. Сакам да ви заблагодарам што сте тука, сплотени во едно. Ја донесов, можеби, најтешката одлука во мојот живот. Многу размислував, многу се трудев. Да си создадам слика за се она што следи во иднина. На крај победи предизвикот. Функцијата градоначалник повлекува огромни обврски. Огромен напор и многу труд. Познавајќи се себе си, целата енергија што ја имам и големата желба за нови предизвици, верувам дека одговорно и домачински ќе ги извршувам моите должности во функцијата на вас, граѓаните. Одлуката за кандидатура беше лично моја. Со огромна поддршка од моите најблиски. Никој ниту ме присили, ниту пак имам на некому нешто да му вратам. Се извинувам. Од 15 октомври ќе ви бидам вам должен. Во извинати ме 8 години беа решени низа проблеми кои беа од големо значење за Кавадарци. Градоначалникот на ВМРО-ДПМН господинот Александар Панов успеа со безрезна поддршка од владата на Република Македонија, предводена од господинот Никола Груевски, а со посебна поддршка од вас, граѓаните, да реализира неколку капитални проекти, како да изгради инфраструктура која создава предуслов за развој на стопанството и бизнисниот сектор, да креира нови работни места во функција на граѓаните, втор по економски развиен град во Македонија, со целосно решавање на децинијскиот проблем со водоснабдувањето. Кавадарци нема рестрикција за вода. На самиот почеток сме од предизборна кампања. Со донесувањето на оваа одлука, денес да говорам од ова место пред вас, донесов уште една одлука. Ова кампања да ја водиме крајно позитивна, со сите сили да ја водиме мотивирана, да ја водиме со добра волја и добра мисла. Но за жал, од противникот, од другата страна, не ја гледам таа позитивна мисла и не ги гледам тие позитивни добри дела. Во последнава недела, додека јас се одев низ Кавадарци, да ги слушнам вашите проблеми, да ги видам вашите соживот со комшиите, да видам инфраструктурата, мојот против кандидат дигна рака за двојазичност во Република Македонија Рима. Се слушат со монтирани снимки, со смешни изрази и со лаги. Тоа допри и до мојата фамилија, но нема да ме предомисли, одиме напред. Ви треба лидер, човек на кого ќе се обратите. Обштината која ќе ги отвори вратите и ќе ве пречека секогаш кога ќе имате таква потреба. Програмата не се прави ради реда. Програмата е изборна програма и треба да биде реална. Со решение кои се издржани, ви ги нудам, вас, драги мои сограѓани, тоа што навистина ви треба. Ви нудам програма чие исполнување за Кавадарци се качи многу чекори нагоре. Вие ќе живеете поубаво, вашите деца ќе имат каде да создаваат. Додека ја подготвувавме програмата, сегаш ја замислував иднината на моите три деца. Замислите дека ќе создадам услови не само како татко тука и како градоначалник. Јас тука би спомнал неколку проекти од нашата програма. Кавадарци ќе има за прв пат иновативен и нов проект. Проектот го
ставивме под името мој обштинар. Доста беше вече времето, позади во обштинска зграда да доеѓаат граѓаните и да им кажуват, дојдете покасно, дојдете утре, дојдете задутре. Обштинарите ќе доеѓаат кај вас. Имаме проект каде што 15 обштинари од сегашните вработени ќе бидат ваши обштинари на терен со посебен регион кои ќе се грижат за вашата хигиена, односно за урбаната хигиена, ќе се грижат за улично осветлување, за комуналното уредување, за улично хигиената која ќе треба комунален за одржава. Буквално сите забелешки ќе ги решават на дневна основа и нема вие да трпите и да чекате некој да дојде да го изфрле ѓубрето или да среди урбаната средина. Како земјоделски град, имаме хроничен проблем со грозјето и со неплаќање, а кога имаме грозје, нема кој да го откупи. Направивме една анализа која што кажува последните 5 години дека има проблеми и со вишок на грозје, а има години како и сегашната кога нема грозје. Нашата идеја е да изградиме дистилерија од 40 до 50 милиона килограма грозје да може да откупи во секој момент. Јас сум грозје производител, имам лозје. Знам што значи лозјето. Дистилеријата ќе ја изгради државата на Република Македонија или со приватно јавно партнерство. Кога грозјето ќе постигне својата технолошка вредност, ако не можеме да го продаваме за вино, ќе го направиме дистилат, има трајна и нема расиплива вредност. Можеме да го продадеме кога сакаме како дистилат. Од проектите ќе го спомнам затворениот пазар со кат на гража, на сегашната локација. Имаме предвид за изградба на две нови градинки, затоа што многу родители имаат проблем со своите деца не може да си ги носат во градинки. Реконструкција на градскиот стадион Тиквеш. Со тоа ќе овозможиме да имаме подобар фудбал и да живее Тиквеш. Да живеат и лозарите како навивачка група. Да се дружиме, да можеме да имаме спорт во градот. Фудбалот е најмасовен спорт секаден. Во комплекс на фудбалскиот клуб ќе го доизградиме и за поставениот центар Ла Луна и ќе ја ставиме во функција винска куќа. Тоа ќе биде цел комплекс и за млади и за стари. Имаме изградба и модернизација на 12 ваташки другари. Овој локалитет е многу важен и за село Ваташ, и за Кавадарци, и за Теквишијата. Сакаме да му дадеме уште поголемо значење со изградба и реконструкција на постоешкиот споменик, со правење на дом на култура, изградба на ретниковеч и куќа за продавање на сувенири. Кога ќе дојде турист да знае кај бил, а не да нема што да виде. За бизнис секторот ќе создадиме нова економска зона за средни и за микропредпријатија, кај што ќе можат нашите фирми и странски фирми од средна и од микроголемина да си купат по евроземиште, да изградат погони, да направиме повеќе работни места. Во програмата имаме предвидено повеќе велосипедски и повеќе наменски патеки. Нашите граѓани се раздвижени граѓани. Сите сакаат да се релаксираат, ќе изградиме патека од Ваташа до Мокниште и од центара до Ваташа. Повеќе наменски патеки за релаксација и за велосипедизам. Реконструкција на постојечкиот колекторски систем. Исто и доградба на системот се до село Сопот. Маренци и Сопот ќе добијат колекторски систем. Нема да биде како до сега. Имаме предвидено изградба на две училишни спортски сали. Проект за уредување и проширување на влезовите у Кавадарци. Кавадарци, со помош на државата и фондот за патишта, ќе добие современи влезови.
Заслужува Кавадарци како второ економски град у Македонија да има современи влезови, да не биде вака. И сами знаеме како граѓани дека имаме проблем со животните скитници. Го решаваме уште у прв момент со шинтарска служба, каде што ќе имаме преку комуналец шинтарска служба и одгледување на тие такви животни, да не може сите дечки да може да се шетаат и да немаме проблем со кучињата во градот. Знаеме дека ги има многу. Средување на сите дворови и стамбини згради со зеленило и купи. Ова се само неколку проекти од нашата програма. Од утре натака нашата програма ќе биде достапна, ќе влезе во секој дом, секој може да ја прочита, да ја види, и тоа е реална програма. Реална програма поради која што стоам самиот јас лично. Од програмата, заедно со вас граѓаните и со обетниците, каде треба да одадеме, ќе одадеме, каде треба да одземеме, ќе одземеме. Програмата е правена врз основа на економска пресметка со реален буџет на општина Кавадарци. Не е правена на памет, правена е со математика за 4 години. Не се плашам да работам. Работата е мој предизвик. Се плашам кога немам оврски и кога сум непродуктивен. Сакам да бидам директен учесник во создавањето на убаво Кавадарци. На 15 октомври треба заедно со сета сила да ги отвориме вратите на оваа општина за сите граѓани. Заедно да влеземе во нова ера, на 15 октомври излезете и дајте го гласот. Дајте го гласот за број 13. За Митко Јанчев, за Ставетничката листа. Секогаш работа, секогаш Македонија за убаво Кавадарци. Кавадарци на прво место. Благодарам.